Иако денес е 7 март, ние се одлучивме да говориме за 8, кога се одбележува Денот на жената. Подарете и нешто соодветно на вашата сакана, на вашата мајка, на наставниците или пак на некој од професорките. Верувајте дека ќе ги израдувате сите оние кои што заслужуваат некој подарок интересен токму за утрешниот ден 8 март. Голем процент од жените не сакаат да зборуваат за бројот на сексуални партнери кои го имале. А што се случува со мажите? Ќе видите во следниот прилог. И мажите, и жените го кријат бројот на сексуални партнери, а причините за тоа се различни. За жал, одамна помина времето кога девојките во брак стапуваа како девици. Но иако живееме во едно поразлично време, во поразличен свет од тогаш, на девојките не име се едно кога треба да зборуваат за сексуалните партнери, па затоа често и го кријат точниот број. Неновото истражување покажало дека една четвртина од жените не сакаат да зборуваат за бројот на сексуални партнери кои го имале. А исто така, поголем дел од нив го затешкуваат овој разговор за да не дојдат до момент кога треба да го откријат вистинскиот број. Ова го прават за да не испаднат промискуитетни пред партнерот или да не се засрамат, а нередко тој број не е ни толку голем. Кај момчињата ситуацијата е поразлична. Голем број од нив лажат за бројот на сексуалните партнери, ама од многу поразлични причини. Тие го зголемуваат бројот пред девојките со цел да добијат на љубовен рейтинг или со други зборови фолираат. Во ова интересно истражување учествувале околу 13.000 испитаници, а утврдено е и дека од година во година и кај мажите и кај жените сексуалните партнери се зголемуваат, што укажува на тоа дека денес владее поголема сексуална слобода. Во светот има многу талентирани луѓе. Едни двајца од Канада се наши денешни гости. Кој нивниот талент? Ќе видите во продолжение. Погледнете го само настапот на двајцата голи момци. Тие се дел од трупата Les Beaux Frères и дефинитивно се разликуваат од останатите комичари во светот. Момците се од Канада, а своите способности ги представија на шоу на француска телевизија. За спектакалот кој го приредија, им беа потребни ништо облека, мала и голема крпа и секако многу талент. Цело време сме во исчекување да видиме нешто повеќе. Ама ништо, тие професионално си ја завршија работата. Претпоставувам дека секој од вас има по некоја драга жена во животот. Таа заслужува внимание, а зошто да не добие подарок и соодветно компетентно внимание од ваша страна токму на утрешниот ден, 8 март, кога се одбележува Денот на жената. Меѓународниот ден на жената е меѓународен празник што се одбележува на 8 март секоја година. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жената за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите. Еуфоријата за овој ден се чувствува, па подароци на големо се купуваат и пред време. Годинава купувањето подароци започна малку порано, значи од вчера за вчера веќе се осеќа голема раздвиженост и одбирање на подароци. А ова е показател дека овој е навистина голем празник и жената е навистина почитувана во нашиот град. Што најчесто купуваат? Па најчесто се купуваат лични подароци, но исто така не изостануваат ниту делови, сетови за домакинство, украси, а Джико нуди голем број на колекции. Очекувате ли подарок за 8 март?
Очекувам Бога ми, од сину и од сната. А вие ќе подарите ли на некому нешто? Епа те сега цвикенце зима, ќе отидам до таму да ја го дадам. Не. А планирате ли да купите вие на некој? Обовезно, на снаји, на внуки. Не. Не? Да, не има пари. Купувам на баба да ги купам. Што планирате да ги купите? Е, не знам, нешто ги изземам, ба да ги видим шо. Према парите. Ќе го купате ли за 8 март подарок? Ќе купуваме. Што ги би подарили на вашите некои? Па едно цвекенце, најубаво. А вие очекувате ли да вас да ви подарат? А, обавезно. Имам керка тука и она ми подарува и... Децата најмногу возбудени. Купуваат и за мајките, и за наставничките. Јас ќе купам подарок за класното. Подарочите секогаш треба да бидат убави. Цвеки, некои украси. Ние ги купуваме за сите наставнички, за класните и секој за мајка ми. Факт е дека е убаво да подарувате по нешто на драгата жена во вашиот живот, кога нема повод. Но не значи дека треба да ги избегнувате подароците кога навистина има повод за тоа. Луѓето се расположени 8-мартовски, значи за купување цвеќе. Што најчесто купуваат? Каков тип на цвеќе? Најчесто се купуваат рози. Се разбира, има лале, имаме гербери и сечено цвеќе, значи и букети. А за љубителите на саксиско цвеќе исто нудиме разни видови тропски украсни растенија, дрвца. Така да оние луѓе кои се за подолготрајно чување на цвекињата си купуваат цвеќе во Саксија. Кој повеќе доаѓа, мажите или жените? Најчесто мажите, се разбира, со претходна консултација жените најавуваат што да им се купи. Имате вистинска шанса да ги израдувате саканите личности од женскиот пол со симболичен подарок. Нема да погрешите ако купите убави чаши за вино со шише вино кои ќе го дегустирате заедно. Ако сакате да бидете по-оригинални, земете честитка во која ќе напишете нешто убаво и од срце. Можете да подарите паричник, ама најважно, подарете многу љубов. Се прашувате што ќе правите вечерва? Нема да излегувате вака петочно? Тогаш можете да погледнете еден филм. Ајде го нашиот предлог. They said that you had abandoned him as a baby. Филомена е филм снимен 2013 година во траење од час и 38 минути, во режија на Стефан Ферис. Жарн, драма. Историјата се однесува на животот на Филомена. Таа ќе затрудни како динејџерка, а поради многуте предрасуди во тоа време ќе биде испратена во манастир. Детето ќе биде дадено на посвојување во сад. Таа цели 50 години ќе настојува да го пронајде детето, а во низината потрага ќе помогне успешен новинар. I think what they did to you was evil. I don't like that word. No, evil's good. Story-wise, I mean. I was going to ask you if it'd be possible not to use my real name when you write the story. What about Anne? Anne Boleyn. That's a lovely name. Well, somebody had that. We're going to have to use your real name, Philomena. I'd feel more comfortable if I could speak to Philomena in private. You're a journalist. Well, I used to be. Martian's a Roman Catholic. Well, no, I used to be. There are avenues we can pursue in America. I'm getting the royal treatment, Marsha. I feel like the Pope. Champagne or Bucks Fizz? Иако надвор имаме тмурно време, мислам дека треба да ја разбудите позитивната енергија во вас и да си журкате максимално што можете оваа петочна вечер. Инаку ќе ја искористам оваа можност да им го честитам 8 март на сите жени кои моментално се дружат со програмата на ТВ Стар. А знаете дека новите содржини кои ќе ви ги подготвиме, ќе ги проследите веќе во понеделник. До тогаш, чао-чао и ви посакувам убав викенд.